државен санитарен и здравствен инспекторат забранува 18-те предходно вработени на токсикологија да доаѓаат на работа. Организацијската директорка со само незиниот подпис им дава решение со кое им го продолжува работниот однос до крајот на годинава. Од вчера тие се на своите работни позиции, а Бесе Илјази повторно одбива да даде изјава. Здравствениот инспекторат по трет пат изврши контрола на клиниката, а денови веќе се знае што утврдиле. Денеска овде на клиниката ги забележавме делот спорните 11 вработени, за којот вчера организацијската директорка ги подпиша решенијата со кои им го продолжува работниот однос до крајот на годинава. Но ги забележавме и предупредувањата на огласните табли овде на клиниката со кои се забранува контактирање со медиуми. Вработените денеска ги дочека нова вест. На огласната табла, наредба од организацијската директорка за забрана за давање изјава за како што пишува, би се нанело штета на интересите и угледот на клиниката. Иако Телма се обиде неколку пати да стапи во контакт со Бесе Илјази, од кабинетот одбија да договорат изјава и писмено ни одговорија. Директорката ќе одговореше, но смета дека не сте биле коректни и тоа неколкупати кога дел од вработените ви кажале некои дезинформации и кога реагираше не ги објавивте реакциите. Директорката бара искреност и меѓусебна соработка. Телма константно се обидува да стапи во контакт со Илјази, но одбива да даде изјава на македонски јазик, а на работа доаѓа со преведувач. На одлуката на Илјази реагира и новинарските здруженија кои го осудија обидот за цензура и ограничување на правото на говор. Ваквата наредба представува грубо прекршување на слободата на говор и професионалното новинарство. Спротивно на Уставот, цензурата во Македонија е забранета со член 16 од Уставот на Република Северна Македонија. Јавните здравствени установи и сите јавни институции во државата треба да обезбедат јавност во своето работење и да информираат за своите одлуки и работа, а не да забрануваат информирање за теми од јавен интерес. Минатата недела министерот за здравство го разреши медицинскиот директор Данил Петровски поради, како што рече, несовесно работење во изминатиот период, но и поради омаловажување на вработени на национална основа. Но Демири не реагираше на наводите на делот вработените за работењето на економската директорка Бесе Илјази, за која имаше низа обвинувања за тоа како е организирала работата на клиниката и како комуницирала со вработените. Државниот санитарен и здравствен инспекторат предходно во два наврати изврши контроли во кој утврди низа нерегуларности во работењето и издаде решенија со мерки кои не биле испочитувани од менеджментот на клиниката, а дополнително ќе се утврдува и дали разрешувањето на Петровски е законски.